Да се определи интеграл од х на квадрат плус х минус 16 врз х минус 1 по х минус 3 на квадрат dx. За решавање на овој интеграл ќе искористиме декомпозиција на дробно-рационални функции на парцијални дробки. Забележуваме дека интеграндот ни е правилна дробно-рационална функција. Степенот на полиномот во броителот е помал од степенот на полиномот во именителот. Степенот на полиномот во броителот е 2, додека степенот на полиномот и највисокиот степен на полиномот во именителот е 3. Овде имаме нешто на квадрат. Значи, х квадрат, 2 би бил највисокиот степен, по ова еден степен тука би дало степен на трета. Значи, првиот чекор тука ќе ни биде разложување или декомпозиција на оваа дробно-рационална функција. Х на квадрат плус х минус 16 врз х минус 1 по х минус 3, сето тоа на квадрат. Забележувате, степенот или забележувате, полиномот во именителот е производ на линеарен множител на степен прва и некој линеарен дел на степен 2. Објаснавме како се разложува ова на минатите видеа подетално. Значи, за декомпозиција на ова ќе ни бидат потребни следните дробки. Имаме а врз х минус 1, значи имаме линеарен дел на степен прва, 1, односно, тука ќе ни е потребна една дропка, а врз х минус 1, плус понатака имаме внатре тука линеарен дел на степен 2, затоа ќе ни требаат две парцијални дропки од истиот тип за овој дел. Тука имам b врз х минус 3 плус c врз х минус 3 на степен 2. Продолжуваме со задачата. Ова тука, ако би го запишувале под заеднички именител, тој би бил х минус 1 по х минус 3 на квадрат, што би требало да направиме? А треба да го помножиме со што? А треба да го помножите со х минус 3 на квадрат. Забележувате, кога ќе се скрати ова со ова, останува а врз х минус 1. Плус, кај b имате едно х минус 3. Па така, b ќе треба да го помножите и со х минус 1 и со х минус 3. Ако ова го скратите со ова, односно го разделите прво, па го скратите, х минус 1 со х минус 1 ќе се скрати, 1 х минус 3 ќе се скрати со ова х минус 3, па ќе остане b врз х минус 3, кое што го имаме тука. Понатака имаме c по. По што треба овде да помножиме? Х минус 3 веќе го имаме, треба да го помножиме само по х минус 1. Ако го направам ова врз ова, ќе го добијам ова. Ова врз ова, ќе го добијам ова, забележувате. Ова врз ова, ќе го добијам. Продолжуваме понатака. Ќе го множам ова по ова, ова се ќе измножам и ова тука ќе го измножам. Во именителот изразот ќе го препишем. Х минус 1, х минус 3 на квадрат. Имаме а по, имаме бином на квадрат тука, кој што е еднаков на х на квадрат минус 6х плус 9. Имаме плус b по. Ајде ова по ова да видиме тука колку е. Имаме х по х е х на квадрат, х по минус 3 е минус 3х, минус 1 по х е минус х и минус 1 по минус 3 е плус 3. Така имаме тука х на квадрат минус 4х плус 3. Х на квадрат минус 4х плус 3. и имам плус C X минус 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 C. Ајде ова уште еднаш ќе го запишам. X минус 1, X минус 3 на квадрат тука. А по X на квадрат. Значи го множам А по ова сето, А по минус 6X е минус 6А X, А по 9 е 9А, B по X на квадрат е BX на квадрат, минус 4X по B е минус 4BX, плус 3B, плус 3B имаме, и ова само ќе го препишам, плус CX минус C. Понатака ми е целта да ги групирам по степенот на X. Значи, најпрво ќе ги земам сите коефициенти кои што се пред X на квадрат. Ајде да видиме како ќе го направиме тоа. Именителот ова ќе препишам. Пред ги групирам тука. X на квадрат плус некои коефициенти X и плус некој слободен член. Ќе видите зашто тоа го правиме. Имаме. Прво, кои се пред X на квадрат? Ова и ова, значи, односно, кои тука собироци ни имаат множител X на квадрат? Тоа е овај тука и овој тука. Ако извадам X на квадрат и групирам, пред загради групирам тие два собироци, ќе имам А плус B. На ист начин, кои ни се со X? Ова е тука, ова тука и ова тука имаме. Продолжуваме понатака. Да забележиме, имаме една дропка еднаква на друга дропка. Именителот од оваа дропка е еднаков на именителот од оваа дропка. И тука ни се групирани по X, да речеме, по степен на X, и тука ни се групирани по степен на X собироците. За ова да биде еднакво на ова, колку треба да биде А плус Б? А плус Б треба да биде колку и аргументот пред X на квадрат тука, бидејќи овде е пред X на квадрат тука. Значи имаме А плус Б треба да биде 1. Минус 6А минус 4Б плус С, значи минус 4, минус 6А, се извинувам, минус 4Б плус С, колку треба да биде? Треба да биде колку што е коефициентот, значи пред X треба да имаме единица. И слободниот ваму член треба да биде минус 16. Имаме 9А плус 3Б минус С треба да биде еднакво на минус 16. Со решавање на овој систем ќе ги добиеме овие коефициенти А, Б и С, па така ќе видиме како може оваа дропка, односно дробно рационална функција, да се декомпонира. Преостанува да го решиме овој систем равенки и така ќе ги определиме коефициентите. За да решам овој систем, најлесно би ми било најпрво на третата равенка да ја додадам втората и ќе го изгубам ова С. Околу решавање на систем линеарни равенки нема да зборувам. Значи, А плус Б е еднакво на 1, го препишувам. Втората ја препишувам, имам минус 6А минус 4Б плус С е еднакво на 1, реков, на третата ќе ја додам втората. Ќе ги соберам левата страна од втората и левата страна од третата, ќе ги ставам на местото од левата страна од третата и ќе им ги соберам соодветно и десните страни. Минус 6А се добива плус 9А, тоа е 3А. Минус 4Б плус 3Б, тоа е минус Б. Плус С минус С, тоа е нула. Одма ја изгубив едната променлива, затоа ова го направив. 1 плус минус 16 е минус 15. Но вие може и класично да изразите прво А од едната, па Б, па да заменувате. Но полесно овој систем вака ќе го решите. да видиме што може понатака да се направи. Дали сега, ако на местото од третата, или на третата ја додадеме првата равенка, B ќе се изгуби. Па имаме тука плус B, тука минус B. Ќе се изгуби, имаме A плус B еднакво на 1, значи првата и втората ги препишувам, минус 6A минус 4B плус C еднакво на 1. A плус 3A ќе биде 4A. B плус минус B е 0. Па имаме 1 плус минус 15 е минус 14. Од оваа равенка одма може да кажеме дека A е минус 14 врз 4, и тоа се крати со 2, минус 7 половини. Ако го знаеме А, колку е Б од тука? Б од првата равенка. Б е еднакво на 1, 1 минус А, или 1 минус минус 7 половинки, ќе биде 1 плус 7 половинки. Втората равенка ја препишувам во овој чекор. Ајде да видиме што добиваме за системот. 1 плус 7 половинки е 9 половинки. А е минус 7 половинки. Преостанува да го определиме С од тука. С ќе ми биде, ајде уште еден чекор ќе направам. 1 плус 6А плус 4Б. Б е 9 половинки, А е минус 7 половинки. Заменуваме А и Б. Тука имаме 1 плус 6 по минус 7 половинки, плус 4 по 9 половинки, или тоа е минус 2, значи С е минус 2. Системот на кој начин и со кој метод сакате, така решавајте. Тоа е на вас. Оваа дропка, конечно, оваа дропка, ајде тука ќе го запишам тоа, х на квадрат плус х минус 16 врз х минус 1, х минус 3 на квадрат има, може да се запише како а врз х минус 1. За а добивме минус 7, минус 7 половинки. Значи, ова може да се запише како минус 7 половинки врз х минус минус 1. За б добивме плус 9 половинки. Значи, плус 9 половинки имаме, б врз х минус 3. И за с добивме минус 2, значи плус минус 2 врз х минус 3. Оваа дропка можам да ја запишам на овој начин. Продолжуваме понатака, сега интеграндот, наместо вака ќе го запишам на овој начин. Имаме интеграл од минус 7 половинки врз х минус 1 плус 9 половинки врз х минус 3 плус минус 2 врз х минус 3, сето тоа на квадрат и dx. Во наредниот чекор, овој интеграл ќе го разделам, ќе имаме интегралот минус 7 половинки, намерно го оставам ова како двојна дропка, не го запишувам поинаку, да не губиме време, х минус 1 dx плус интегралот 9 половинки х минус 3 dx и плус интегралот минус 2 врз х минус 3 на квадрат dx. Тоа е еднакво на константите пред интеграл, минус 7 половинки, по интеграл од 1 врз х минус 1 dx плус 9 половинки, константа може пред интеграл, 1 врз х минус 3 dx минус 2 по интеграл од 1 врз х минус 3 квадрат dx. Ајде сега, за да решиме овој интеграл, ќе ставам t да ми биде х минус 1, оттаму dt еднакво dx. И директно ова може да ставите дека е ln, но Подобро вака за не згрешите. Минус седум половинки по интегралот еден врз t dt. Гледате, имате ln од апсолутна вредност од t. Плус имаме девет половинки, друга смена u, нека ми биде x минус три, du е dx. Имаме тука интеграл од еден врз u, du минус смена m еднакво на x минус три, dm е dx, кај овој интеграл имаме еден врз m на квадрат dm. Колеги, овде може одма да напишевте ln од x, апсолутна вредност од x минус еден и ln од апсолутна вредност од x минус три. Ова не е толку. Значи имате на квадрат, ќе треба вака за да не згрешите. И тука имаме пак каков табличен интеграл. Имаме интегралот m на минус два dm. Рековме, ова е ln од апсолутна вредност од t. Овде имаме девет половинки по ln од апсолутна вредност u. И имаме минус два. Имаме тука интегралот m на минус два dm, што е еднаков на m на минус два плус еден врз минус два плус еден, може директно веќе. Плус некоја константа. Плус некоја константа. Та, c. Ајде ова малце поинаку да го запишеме. Ова би било m на минус прва врз минус еден, или тоа е еден врз минус m. Поради овај минус тука, кај овај дел, што би имале? Два по еден врз, два по еден врз m. Во наредниот чекор ќе се вратам во смените и ќе го изразам ова преку x. Имаме минус седум половинки. Наместо t запишувам x минус еден, имаме ln од x минус еден, плус девет половинки ln, наместо u запишувам x минус три и плус имаме два по еден врз m или наместо m запишувам x минус три плус некоја константа c. Верете тука и не мора да ги ставите. Конечно, интеграл од x на квадрат плус x минус 16 врз x минус еден по x минус три сето тоа на квадрат, мислам, x минус три на квадрат, dx еднакво на минус седум половинки ln од апсолутна вредност од x минус еден плус девет половинки ln од апсолутна вредност од x минус три плус два по еден врз x минус три плус